За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите ќофтиња во сос од јогурт. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: 600 грама мешано мелено месо, 150 милилитри јогурт, половина врзоб макдонос, 150 милилитри бело вино, едно јајце, две лажици брашно, еден лимон, половина лажица зачин, 30 грама лебни трошки, една говедска коцка за супа, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 50-ина минути. Макдоносот ситно го сечкаме. На ситната страна од рендето ја рендаме кората од лимон. Во длабок сад ги ставаме меленото месо, ренданата лимонова кора, сечканиот макдонос и лебните трошки. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Јајцето го кршиме и го додаваме во садот. Додаваме зачин. Потоа смесата ја месиме со рака. Во тенџере на оган ги ставаме белото вино и коцката за супа. Од смесата пак ги формираме ќофтињата и ги ставаме да се варат во тенџерето со супата на оган. По 20-ина минути со лажица решетка ги вадиме ќофтињата од тенџерето и ги ставаме на чинија. Во длабок сад ги ставаме јогуртот и брашното. Мешаме со жица за матење. Потоа, непрекинато мешајќи со жицата, во зовриената супа во тенџерето ги додаваме јогуртот со брашното. Откако сосот ќе ја добие потребната густина, го тргаме тенџерето од оган. Чинијата за сервирање ја украсуваме со два листа зелена салата. На средината на чинијата го сервираме претходно подготвеното пире. Од двете страни на пирето ги сервираме ќофтињата. Украсуваме со кругови црвена и зелена пиперка. Со црпалка ќофтињата ги преливаме со сосот од јогурт. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 50-ина минути. Овој рецепт можете во секое време да го погледнете на нашиот YouTube канал Храна и вино МКД. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Каберне Совињон со пурпурно-црвена боја, дискретна овошна арома и мириси на вишна, малина и на суво грозје. Се служи на температура од 16 до 18 степени.